во градот, а и во целата општина, асфалтиравме патна инфраструктура во должина од 20.000 метри квадратни и поплочивме површина од 7.500 метри квадратни. Го изградивме крајот на реката Луда Мара во должина од 250 метри и за поширока информација обезбедивме финансиски средства од Вардарскиот плански регион, односно од владата на Република Македонија, за негово довршување до Брушанскиот мост. Завршивме со партерното уредување на површината зад Лепотиците и продолживме со реализација на мини пазарчето во истата локација. Спортската сала Јасмин ја осметливме со квалитетно лед светилки и ја оспособивме за квалификационниот турнир на нашата репрезентација, секако тука е и уредувањето на дворот на спортската сала Јасмин. Го реализиравме проектот за проширување на влезот, западен булевар и покрај големите тешкоти и пречки од страна на одредени субјекти.